Во присуство на многу верници, свештеници од Брегалничката епархија, сите митрополити и архиепископот Охридски и Македонски, денеска во Виница се освети храмот посветен на светиот апостол и евангелист Лука. Гласот од камбаната на храмов ќе придонесува и дечињата, но и сите жители на овој град постојано да се присетуваат дека имаат храм, место во кое треба да го славиме Бога онака како што го славел и Свети Лука, чие застапништво пред Бога го просиме за нам, да ни ги просветли духовните очи и да не приведе кон богопознание. Храмот започна да се гради во 2011 година, истиот е завршен за 6 години. Освен главниот ктитор Горан Ангелов, во изградбата помогнаа и голем број на виничани. Да му честитаме на ктиторот и на сите кои што го помогнаа и се вградија во ова богоугодно дело, молејќи се Бог по молитвите на свети апостол Лука да ги награди за трудот и за се што вложија во оваа прекрасна и велелепна градба. Инаку, овој храм е единствен во државата кој е посветен на светиот апостол Лука, во чија изградба и фреско живописување беа вклучени мајстори и зографи од земјава и соседството.